Советот за безбедност на Обединетите нации треба да го одржи третото тајно гласање додека да биде постигнат консензус со кој ќе го избере новиот генерален секретар, на местото на јужнокорејецот Бан Ки Мун, кој ќе отстапи од функцијата на крајот на годинава, по 2-5-годишни мандати. 15 членниот совет ќе гласа за секој од 10 кандидати, а изборот е охрабрува, не охрабрува или нема мислење. Тенденциите се овој пат генералниот секретар да биде избран од кандидатите од Источна Европа и по можност да биде жена, но повторото гласање на 5 август, како фаворит се издвои поранешниот премиер на Португалија Антонио Гутереш, а на второ место е поранешниот министер за надворешни работи на Србија Вук Јеремиќ. Добри изгледи има и поранешниот шеф на македонската дипломатија Срѓан Керим, кој во обидот да ги придобие гласовите на Советот за безбедност, истакна дека неговата работа како генерален секретар бија фокусирал на реформа на менеджментот на светската организација, безбедноста, одржливиот развој и миграцијата. Керим, кој беше избран за председател на 62-та сесија на Генералното собрание на Обединетите нации во 2007-та, беше номиниран од македонската влада поради достигнувањата и меѓународното искуство. Откако од трката се откажаа екс-премиерот на Црна Гора Игор Лукшик и министерката за надворешни и европски работи на Хрватска Весна Пусик, изборот се стесни на 10 кандидати, 5 мажи и 5 жени. Одлуката ќе ја донесе Советот за безбедност, во кој што право на вето имаат 5-те постојани членки: Кина, Русија, Велика Британија, САД и Франција.